Новоформираниот футсал клуб Фудбал Старс Автовелт од Кочани вечерва го одржа првиот тренинг во рамки на подготвителниот период пред почетокот на првенството во втората футсал лига. На прозивката што ја направи тренерот Симеон Митев дојдоа 12 фудбалери. Во наредниот период ќе им се придружат уште неколкумина. Тренинзите и натпреварите ќе се реализираат во спортската сала на Основното училиште Никола Карев, каде има најсоодветни услови за работа. На списокот имаме веќе во ростерот 15 играчи, од кои некои имаат и претходно играно футсал лига. Првенството почнува средината на октомври, 15 октомври, 16. Ние сме нова екипа во лигата, новоформиран клуб и така да оваа година само ќе ги испитуваме силите со противниците, да видиме до каде сме и ние, а кај се и противничките екипи и така да ќе работиме на подобрување и здравје Боже за натаму да можеме да оствариме амбиции за повисок ранг. За нормално одвивање на тренинзите и за одигрување на натпреварите, обезбедено е покривање на почетните трошоци од страна на спонзорот, но се очекува и поддршка од другите субјекти. Ние сме веќе во контакт со Фудбалската федерација и со нашиот Општински фудбалски сојуз за помош околу фудбал, топки и друга маркери, друга спортска опрема и тука ни е и спонзорот кој веќе има обезбедено дресови за натпреварите и голема благодарност и за другата поддршка целосна од спонзорот Автовелт. Во претстојната натпреварувачка сезона во втората футсал лига, според најавите, ќе учествуваат 12 екипи, од кои дел се со повеќегодишно искуство и настапувале во повисок ранг. По испаѓањето од првата лига, во второлигашкото друштво годинава ќе се натпреваруваат и екипите на Црна Река од Кавадарци и Железарец од Скопје. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.